Рекорден број пријавени ученици за прва година во Средното училиште Коле Нехтенин во Штип. Само во првиот уписен рок пријавени се 226 ученика, а слободни беа 252 места. Директорката Јованка Шалева посочи дека е задоволна од бројот на пријавени ученици кои своето образование ќе го продолжат кај нив, додавајќи дека има уште слободни дваесетина места за вториот уписен рок. Со задоволство можам да констатирам дека во споредба со претходните години, во СОУ Коле Нехтенин Штип за 252 места се пријавиле рекорден број од 226 ученика. Во овој момент директно се запишани 175, а со правилно распоредување на учениците спрема бодовите што ги имаат, ќе бидат примени и останатите ученици. Учениците, согласно на успехот од основното образование, соодветно се пријавиле во оние понудени профили што ги имаме во училиштето. Во Штипската гимназија се пријавиле околу 100 ученика, но овде директорката Весна Ристова вели дека станува збор за ученици кои постигнале одличен успех во нивното основно образование. 80 ученика ги исполнуваат условите и прва година средно образование од 1 септември ќе започнат во Средното училиште Славчо Стоименски. Од вкупно пријавени околу 100 ученика, неколку отпаѓаат, значи околу 12 ученика немаат доволен број на поени, а инаку со доволен број на поени има 80 ученика. Слободни места за вториот уписен рок, кој е на 1 и 2 јули, има и во Текстилното средно училиште. Таму учениците имаат можност да бираат дали ќе запишат четиригодишно или тригодишно образование. Во Средното општинско училиште Димитар Мирашчиев има останато слободни места во следните образовни профили: техничар за дизајн на облека, техничар за моделирање на облека, техничар за изработка на облека со зголемен број на часови по практично образование, со четиригодишно образование се сите овие профили и со тригодишно образование имаме конфекционер. Ја користам оваа прилика да ги повикам сите ученици кои што се немаат сѐ уште запишано во прва година, да го направат тоа во второто пријавување, кое што ќе биде одржано по електронски пат на страната euслуги.mon.gov.mk, кое што ќе биде на 1 и 2 јули. Само 33 слободни места за вториот уписен рок има во Штипското медицинско училиште, и тоа во неколку профили. Во првиот уписен рок пријавени се над 160 ученика и најголем дел од нив ги исполнуваат условите и се запишани во прва година. Во СОУ Јане Сандански Штип вкупно беа пријавени 161 ученик, распоредени по сите образовни профили, а во моментот примени се 154 ученици кои ги исполнуваат критериумите согласно конкурсот за упис на ученици. За второто пријавување имаме слободни 33 места, и тоа по профили: медицинска сестра 19 ученици, забни техничари имаме две слободни места, во физиотерапевтски техничари имаме 15 слободни места и во гинеколошко-акушерска сестра се останати 12 слободни места. Вториот уписен рок е во понеделник и вторник на 1 и 2 јули, со што идните средношколци ќе може да ги достават електронски потребните документи. Оваа година, согласно првиот уписен рок, најголема заинтересираност има за упис во Средното училиште Коле Нехтенин во Штип.